Театарски претстави, концерти, промоции на книги, стендап шоуа. Сето ова е предвидено да биде видено во Националната установа Центар за култура Ацо Шопов во Штип. Со настаните се започнува денес со промоција на книга, а во текот на наредните денови љубителите на театарската уметност ќе можат да уживаат во претставите кои веќе се на репертоарот на Народниот театар, меѓу кои претстава за деца и најновата Суд. Во 6 часот имаме промоција на книгата Патникот на Борче Грозданов. Потоа имаме претставата Суд. Друго од репертоарот на Штипскиот народен театар ќе се игра Малограѓанска свадба, Отворач за конзерви, Јан Бибијан, Хотел ни на небо ни на земја. За утре е предвидено стендап шоу, а во текот на наредната недела концерти на познати музичари и фолклорниот ансамбл Танец. Сашко Коцев стендап шоу, потоа имаме гостување на Танец, гостува Лане Гутовиќ негде на 19-ти, на 20-ти се Танец и ред други, сега да не заборавам нешто, Владко Стефановски концерт. Според најавите на Вратеовски и во текот на летото, штипјани, но и останатите жители во источниот дел на Македонија ги очекува богата културно-забавна програма.